Националната агенција за европски образовни програми и мобилност е всушност национална агенција која ќе спроведува програмата Erasmus Plus. Денеска сме на универзитетот на Угата, на кој што ги разговаравме сите предизвици кои што новата програма ќе ги донесе. Бидејќи во новата програма 2021-2027 година се очекува бучето да биде зголемен двојно за разлика од минатата програма, затоа и разговараме со ректорот, меѓутоа и со Erasmus координаторот и со проректот кои се оние предизвици што следат во следните години. Една од најбитните работи кои што разговаравме е интернационализацијата. Бидејќи ние како национална агенција ќе се залагаме што е можно повеќе таа интернационализација да биде пренесена на нашите универзитети, да имаме што е можно повеќе наставни програми на други јазици, на англиски јазик, за да можеме да станеме интересни како и како универзитети, меѓутоа и како држава за странски студенти. Разговаравме повеќе и за видливоста на Erasmus програмата, односно за видливоста за на самиот универзитет, како да се подобрат на некои работи, како да се зголемат капацитетите, бидејќи мораме во наредниот период да ги зголеми мобилностите. Бидејќи мобилностите се навистина шанса за сите млади луѓе, да, дали преку размени, преку онлајнски размени, дали преку студирање на семестри надвор од нашата земја, ќе представуваат навистина нешто кое што после тоа, кога се вратат од државата, ќе имат подобри вештини, подобри јазични вештини со тоа што ќе бидат и подобро прифатени на пазарот на труд. И покрај COVID ситуацијата, Универзитетот Гоце Делчево Штип продолжува да ги организира Erasmus Plus мобилностите. Еве само што заврши Erasmus Plus конкурсот, каде што очекуваме над 25 студенти од септември да заминат преку Erasmus Plus програмата. Исто така, во нашиот акцент се студентите кои што доваја да студираат на УГД, што значи дека покрај тоа што многу голем број од мобилностите веќе беа откажани, сепак ние како универзитет одговоривме на предизвикот со тоа што дел од наставата и дел од овие мобилности се онлайн, па така моментално имаме 25 студенти кои што еве дојдоа на УГД од претходниот семестар и овој семестар и 12 студенти кои што виртуелно се на УГД, тоа се студенти од Италија, од Полска, од Србија кои што одлучија да студираат на УГД преку онлайн платформата Microsoft и верувам дека овој тренд и овој начин едукација ќе продолжи и понатаму, што значи дека Erasmus Plus програмата останува отворена и за нашите студенти и за инкам студентите во наредниот период. Значи ли она што е најава дека националната агенција ќе се занимава и ќе биде приоритет во наредниот период интернационализација на Erasmus Plus програмата, значи ли дека универзитетот Гоце Делчев со тоа што го прави досега е подготвен за тој момент студиски програми на странски јазици и слично? Секако дека да. Еве веќе универзитетот подготвува студиска програма на англиски јазик на факултетот за медицински науки, досега имавме на факултетот за информатика, но исто така секој професор на УГД е обврзан доколку има странски студент да подготви програма, да подготви значи начин на полагање, начин на држење на предавањата на англиски јазик. Затоа во овој сектор веќе работиме во изминатите 5 години, значи веќе имаме план, веќе имаме база, веќе ги знаеме проблемите и можните проблеми во иднина и се надевам дека во иднина голем дел од програмите ќе бидат уште повеќе отворени не само за студентите преку Erasmus Plus програмата, туку и на интернационално ниво. Значи студент што сака да се запише на УГД и да помине 4 години студи на УГД.